Максим Димитриевски, кандидатот за градоначалник на општина Куманово од движењето Знам за наша Македонија, на последниот ден од предизборната кампања ги повика граѓаните да излезат в недела на гласање и да го направат вистинскиот избор, бидејќи Куманово продолжува да се развива и да се гради. Куманово заслужува континуитет, Куманово не заслужува импровизација, порача Димитриевски. Пред сам завршеток на кампањата за избор на следниот градоначалник на општина Куманово, ви се обраќам од овде, од малиот градски плоштад на оваа прекрасно место во градот. Ве повикувам да излезете во недела, да го направите вистинскиот избор, бидејќи Куманово продолжува да се развива и да се гради. Куманово заслужува континуитет, Куманово не заслужува импровизација. Одам во текот на кампањата во селата, ми велат работиш во градот. Одам во градот, ми велат работиш во селата. Одам кај моите Албанци, ми велат работиш кај Македонците. Одам кај моите Македонци и Срби, велат работиш само кај Албанците. Но едно е јасно, сите велат дека работам, а јас имам намера заедно со вас да продолжам да работам. Тоа го работев изминатите 8 години, реализирав над 800 проекти и доколку ја добијам вашата поддршка во недела, ќе продолжам тој број на проекти двојно да ги зголемам. Има проблеми во градот, ги имало. Моја работа ќе биде да го намалам тој број на проблеми. Затоа, бидејќи ве сакам сите вас, го сакам нашиот град, ве повикувам, излезете во недела масовно, дајте ја вашата поддршка за бројот 2, за мене, за вашиот градоначалник Максим Димитриевски, бидејќи и Куманово знае, но и Македонија знае.